Апсолутно сум свесен дека ова законско решение исто така не е идеално. И апсолутно е баланс помеѓу различни интереси, ставови, политики и мислења. И исто така сакам да го повторам, оно што цело време го кажувам, дека сме апсолутно се уште тука и ќе останеме да бидеме тука, доколку при имплементацијата на законот се покаже дека некои од неговите одредби едноставно не функционираат добро во реалност и во праксата. Но тие иницијативи за тие измени треба да доаѓаат од медиумската фела. Очигледно реакциите кои што ги имаме и вчера и денес од страна на стопанските комори, од страна на операторите и другите медиумски субјекти, дел од нивните забелешки кои што за мене е и за опозицијата се од исклучително и сериозно значење кои што требаше да бидат во инкорпорирани во законското решение, за мене искрено е недозволиво. Морам да потенцирам дека вака како што е концепиран законот, сметам дека не во целост ги исполнува критериумите на еден реформски закон, но како опозиција бевме посочувани и критикувани главно како главни кочничари во реформите кои ги опфаќат медиумите и затоа сметавме дека треба да му се даде шанса на процесот.